совет Селим Адеми. Прво би сакал да напоменам дека ова иницијатива, интерпелацијата, е согласно Уставот, членот 72, кој што Устав налага дека секој избран и именуван функционер може да биде предмет на интерпелација, односно да му биде изгласана доверба или недоверба од органот кој што го избира на одредена позиција. Господинот Селим Адеми е токму таков избран функционер како член на Судскиот совет и како поединец носи одговорност за неговата законита или незаконита работа во Судскиот совет. Тие што сметаат дека никој не носи одговорност и дека не смее да се покрене интерпелација за избраните членови на Судскиот совет, треба да сватат дека Македонија е парламентарна демократија, не е монархија, ниту пак членовите на Судскиот совет се наследно избрани лордови во британскиот горен дом, кој што нема право никој ни на избори, ни на било кој друг начин да ги разреши. Втората работа што сакам да ја споменам за господинот Селим Адеми и неговото незаконито делување, ја имаме токму напишано во пресудата од Управниот суд. Пресудата на Управниот суд е донесена на 14 декември 2023 година и се однесува на чинот на незаконското разрешување на претходната председателка на Судскиот совет на 4 мај 2023 година. Значи, како член на Судскиот совет, без почитување на деловникот, без почитување на законите, Селим Адеми едноставно го зема микрофонот во своји раце на седница на Судскиот совет, ја прекинува седницата, ја отстранува председателката на Судскиот совет и дава иницијатива за незино разрешување, потоа ја води седницата за именување и избор на нов председател на Судскиот совет. Ниеден пратеник не го утврдил тоа, туку таквата незаконитост ја утврдил Управниот суд на Република Македонија, каде што пишува дека се уважува тужбата против Судскиот совет за незаконито работење и незаконит избор и незаконито разрешување на председател на Судскиот совет. Сметам дека не треба поголем доказ од тоа дека самиот Судски совет и особено членот Селим Адеми го повредиле законот за Судски совет, не почитувајќи ги членовите 34, 35 и членот 36 од законот за Судскиот совет. Ако еден член на Судскиот совет не ги почитува законите кои што се однесуваат на работата на Судскиот совет, како можеме да очекуваме дека таквиот член ќе даде свој придонес за зголемување на довербата во правосудството во Република Македонија, која што е на историски најниско ниво. И Управниот суд одлучува во декември 2023 година дека незаконито разрешената председателка треба повторно да се врати на позицијата председател на Судскиот совет. Ова упатува на еден заклучок дека од мај до декември 2023 година Судскиот совет работел незаконито или во најмала рака со незаконито разрешен и избран председател. И сите одлуки кои што ги носеле во тоа време може да се сметаат за спорни. Но зошто господинот Селим Адеми се посветил толку многу незаконски да разреши колешка од позицијата председател на Судскиот совет, ќе ви стане појасно од два примери. И зошто не го посветил своето време на контрола на работата на судовите или на некоја корекција или унапредување на довербата во правосудството. Затоа што токму вчера членот на Судскиот совет Селим Адеми, заедно со неговите колеги, ја избраа Ленора Јакупи за судија во Основниот суд во Гостивар. За да ви стане појасно, Ленора Јакупи е ќерка на Иџет Мемети.
Иџет Мемети е брат близнак, во наводници, по корупција на Наќе Георгиев, член на Врховниот суд, кој што заедно со Иџет Мемети, член на Советот за јавни обвинители, беа фатени наместо да делат правда како продаваат правда за пари. Затоа им било битно да работат незаконито, да ги задржат своите позиции, за да можат оние кои што треба да ги контролираат, а се суди во Врховниот суд или на други места, да можат нивните синови и ќерки да бидат избрани од страна на Судскиот совет, а за сметка на тоа членовите на Судскиот совет да уживаат други привилегии. Јули 2023 година Кирил Георгиев, токму кога Судскиот совет работи со незаконито избран председател, е избран за судија во Кривичниот суд Скопје, а Кирил Георгиев е син на Наќе Георгиев. Овој братот близнак на Иџет Мемети, кој што тогаш беше член на Врховниот суд, а Иџет Мемети беше член на Советот за јавни обвинители. И на крајот, за да ја заокружам сликата, иако не е во рамките на Судскиот совет, само ќе споменам дека Илир Јакупи, сопруг на Ленора Јакупи и зет за ќерка на Иџет Мемети, во 2023 година е исто така избран за јавен обвинител во Гостивар во времето кога неговиот дедо бил член на Советот на јавни обвинители. Генерално, ова е сликата за Судскиот совет и за нивниот однос кон судиите и судството. Не вложувале енергија и надлежности за контрола и корекција на судството, напротив, гледале како да направат подсврсти лични сојузи, за да има корист и некој судија како Наќе Георгиев и некој член на Совет на обвинители како Иџет Мемети, а со самото тоа да си ја задржи функцијата и членот на Судскиот совет Селим Адеми. Затоа сметам дека Собранието со полно право не го прифати извештајот од 2023 година за работата на Судскиот совет, каде што се донесе заклучок на седницата, на оваа пленарна седница, со гласови на 65 пратеници, дека Собранието не го усвои годишниот извештај за работата на Судскиот совет за 2023 година. Во таа 2023 година сметам дека се направени најголемите незаконитости во работата на Судскиот совет, а еден од главните пропоненти на овие незаконитости е токму членот на Судскиот совет Селим Адеми. Затоа, почитувани колеги, пратеници, би сакал да го кажам мојот став, дека гласањето за интерпелација на членот на Судскиот совет Селим Адеми е гласање за кадровска реформа во Судскиот совет. Ние мораме да направиме тоа што е во наша надлежност, да го зголемиме интегритетот на оваа институција, кој што членови, како Селим Адеми и Весна Дамева, ја руинираа таа институција и ја сведоа на најниско можно ниво по рейтинг и во јавноста и помеѓу судиите. И затоа сметам дека на овој начин Собранието ќе го даде својот реформски придонес за корекција на работењето на Судскиот совет, а доколку членовите на Судскиот совет кои што се повикуваат тука на устав, на закон и на демократски механизми, доколку тие, како Селим Адеми и Весна Дамева, имаат демократски капацитет, после изгласана недоверба од 70 или 77 пратеници во Собранието, треба да се свесни дека немаат легитимитет да учествуваат во работата и да носат одлуки во Судскиот совет. Би било од нивна страна демократски зрело да си поднесат оставки и со тоа да дадат барем мал скромен придонес за покривање на оние незаконитости кои што ги направија во изминативе неколку години. Благодарам многу. Ви благодарам. Бидејќи исцрпена пријавените за збор,